Вистинска фудбалска драма во Штипи за жира играчите на Стиво и на Мала Екс под диригентската палка на тренерите Илија Митров и Владко Манев. Беше тоа надпревар за љубителите на малиот фудбал со целичи живци, бидејќи беа сведетели на многубројни пресврти во кои стрелците беа и те како расположени. Гледачите видоа дури 12 атрактивни голови, плод на милиметарски точи акции, а благодарејќи на феноменалните обрани на двајцата голмани, не беа постигнати уште повеќе голови. Во првото полувреме играчите на Мал Ајакс беа подобри, просто везеа по теренот и го полнеа голот на Стиво. Има водство 2:5, за да на крајот на првото полувреме резултатот беше 3:5. Во второто полувреме пресвод, како што не се памети. Играчите на Стиво се растрчаа, беа тие кои просто го прегазија противникот, кој како да не беше истиот од првиот дел. Дојде до израмување на резултатот на 5:5, за да Стиво дојде во водство 6:5 во самиот финиш. Екипата на Стиво имаше шанса за нов гол, но промашија пенал. Играчите на Мал Ајакс се обидо и се игра со голман во полето да дојдат до израмување, но погрешија и Стиво тоа го искористи упатувајќи ја топката во празниот гол. И тука завршија надеждите на Мал Ајакс. Победа на Стиво со резултат 7:5, во која сите играчи и на едниот и на другиот тим заслужуваат само пофалби и честитки за ова величествена партија. И имаше искри, имаше тензични моменти, но сето тоа беше во жарот на борбата и на големото ривалство на овие две екипи, која сепак на крајот заврши со пријателски, другарски, честитки и пријателски стисок на раката. Штип е единствен град кој има две екипи во првата фудбалска лига на Македонија и треба да се гордее со нив.